When women's rights are under attack, we need to stand up to prevent such rollback, which is exactly what you are all doing through this work, which is fantastic. Меѓуинституционално партнерство и соработка и подразбира взаемно разбирање на сите форми на насилство врз жени и семејно насилство од страна на надлежните субјекти и поаѓа од родовото разбирање на насилството се што директно придонесува кон постигнување на родова равноправност. Ако половина од населението се жени, и ако во нашата држава околу половина од девојчињата и жените на возраст од 15 до 49 години се предмет на некаков вид на насилство, тогаш е јасно колку прашањето е сериозно и значајно. А ова се само бројки. Што тие бројки значат и какви последици насилството остава на самите индивидуи, на децата, на семејствата и на општеството, тешко може да се измери или да се квантифицира. One in three women experience gender-based violence in their lifetime, with the most marginalized women and girls often facing the highest risk of violence. За жал, ние припагаме на една група на луѓе, јасна група на жени, кои што во овој свет се привилегирани. Ние сме привилегирани да имаме образование, привилегирани сме да имаме слобода и привилегирани сме, како што сум јас, да стојам на оваа говорница и да зборувам од име на оние кои тука не се присутни денес со нас, а сето ова што го правиме е токму за нив. Може би гледано од страна на некој од нас или на било кој човек, нашата работа му изгледа незначителна и е невидлива, но во услови кога една жртва се соочува со насилство, навистина е клучна, бидејќи ние сме тие кои што најчесто жртвите први им се обраќаат, односно се наоѓаме на таа прва борбена линија во војната против семејното и родово базираното насилство врз жените. Ние зборуваме за 6.000 случаи во Република Македонија помеѓу 2017 и 2022 година на семено насилство. 6.000 луѓе, кога ќе ги помножите со четворочлено семејство, ние имаме град во големина на Кавадарци. Толкав град на луѓе кои што се афектирани од семејното насилство и влечат некакви семени травми. И додека сите жени не застанат на ова место на кое што стојам јас на привилегираност, борбата нема да заврши за мене. Затоа упатувам апел до секоја една жена и секој човек кој што се соочува дали со семено насилство, дали со насилство врз жени, истото да го пријави, да ни се обрати за помош, бидејќи како во изминатите 20-тина години, повеќе од 20 години, така и во иднина ќе продолжиме да постоиме и да бидеме тука за нив и да ја пружиме нашата рака за подршка во моментите кога истата ќе им биде најпотребна.